Руските државни власти стрикно ја спроведуваа официјалната балканска политика за поделба на Македонија. И рускиот цар беше прифатен како арбитер во споровите меѓу балканските завојувачи, па затоа и не дозволуваа да се појави официјално призната македонска национална институција или организација. Затоа дејците на македонското научно-литературно другарство настапија под името Македонска колонија во Петербург и под тоа име ја продолжија борбата за зачувување на целоста на Македонија и за посебна македонска држава. Оваа колонија стана и единствената организирана акција на македонците што пред светската јавност настапи како ополномоштен представник на македонскиот народ со јасна национална програма, со концепција за посебност на македонската нација, македонскиот јазик, македонската црква, македонската историја и култура. Уште додека не беше завршена првата балканска војна, македонците во Петербург почнаа да ја информираат руската и европската јавност за вистината за Македонија и македонците. Така, Георги Георгов, некогашен секретар на Македонската лига во Русе од 1880-тата, станува еден од најактивните членови на македонската колонија во Санкт Петербург. На 3. февруари 1913-тата, во словенофилскиот орган Славјанскија известија под псевдонимот Стремјаге ја објави статијата «Опасен експеримент», во која остро ја прекори европската и балканската дипломатија, што се зафаќа само со давањето самостојност на Албанија, а го заборава парливиот и неизмерно поважен етнографски, географски, историски и политички фактор на Балканскиот полуостров, Македонија и македонците. Како аргументи авторот наведува. Македонија на македонците беше секогашниот лозунг на сите внатрешни тајни револуционерни македонски организации. Автономна Македонија беше предмет на Берлинскиот договор и делумно на турскиот проект, закон за вилаетите и очевидно крајна цел на сегашниот Балкански сојуз, кој што го прогласи принципот Балканот на балканците, последствено во тој број и на македонците. Токму со таа единствена мисла беа одушевени сите македонци кои што имаа наполна определена историска индивидуалност. Македонци без чија широка активна помош од велике беа толку успешни и блескави успесите на сојузните војски, особено српската и бугарската, а индиректно и грчката, што оперираа на македонскиот театар на воените дејствија. Меѓутоа, судејќи по вестите, во вестниците, продолжува Стремјаге. Македонија ја очекува уште погорка и потешка судбина отколку што беше турското робство. Нели се сака да веруваме дека вонредните успеси на оружјето на балканските сојузници навистина сосем им ги завртеле главите на дипломатите и ги довеле до таква заслепеност што се готови да го изведат тој опасен експеримент над несреќната Македонија, што може да послужи како крај на почетокот на сојузничката солидарност и успесите и на повеќе или помалку продолжениот мир и културно-економски прогрес на Балканот. На крајот, Стремјаге ги повикува сите искрени пријатели на националниот индивидуалист воопшто да се искажат јавно за општото благо на идната словенска сплотеност. Земајќи ги како повод овие и другите статии објавени на актуелната македонска тема во Славјанскија известија, во бројот од 3. март 1913-тата, стариот Стремјаге одново се јавува со поопширна и многу пообразложена статија за Македонија и македонците, кон статијата «Опасен експеримент». Како човек што веќе над три децении беше во фокусот на македонската национално-ослободителна борба, Георги Георгов енергично проговори за интензивното будење на националната свест во лицето на македонската интелигенција што настапи со девизата «Македонија на македонците», со која денес настапуваат и другите несловенски народности во Македонија, па укажува на ризичниот потфат на балканските и европските дипломатии и предупредува. Самиот по себе дележот како таков носи и ке носи зародиш на полн. Незадоволството и заемна недоверба на учесниците. Како и да ја делите Македонија, сепак секој учесник посебно ќе се смета како оштетен и ќе си отиде од разграничувачка комисија со повеќе или помалку притаена мисла за при првиот удобен случај да го придобие она што тој по своји причини си мисли дека е право да го има. За самите македонци, веќе
и да не зборуваме. Тие македонци со никаква делба не сакаат и не можат да се помират. Повикувањето на тоа дека целата народна маса на македонските Словени, кои што го представуваат мнозинството од население во Македонија, воопшто немале национално самосознание и собствен литературен јазик, воопшто не е убедливо за необходна оделба на нивната татковина, бидејќи дури и во покултурните земји носители на националното самосознание се јавува не простиот народ, ами само неговата интелигенција. А притоа, како можеше во самата Македонија да се појави македонска интелигенција, кога до последно време секој македонец, што малку по малку можеше да се поиздигне од општата маса, ако не емигрираше во соседните слободни земји, ризикуваше или да падне жртва на насилство, или да изгине во турската Зандара. Во самата Македонија, вели понатаму Стремјаге, во текот на неколку децении, соседните балкански држави кои што изразуваат претензии кон Македонија и ги сметаат сите македонски Словени како припадници исклучиво на својата народност, водеа и водат национална пропаганда, наметнувајќи им ја на македонците, особено на словенското население, својата национална свест и според тоа го изменуваат нивниот самобитен јазик и обичаите, настојувајќи со помош на училиштата да формираат кадри од местната интелигенција со неточни представи за националноста на македонците воопшто и на македонските Словени посебно. Оваа објективна анализа на развитокот на националната свест на македонците, на сведокот и учесникот во овие процеси како долгогодишен емигрант во Бугарија Георги Георгов, ја завршува со предлогот што во тој историски момент му се чинеше спасоносен. Автономијата е најдобриот и најправедниот начин за разрешување на македонското прашање. Тоа е оној општ фундамент под државните згради на Србија и Бугарија. Подкопки под кои се еднакво опасни за самостојниот политички живот, како на Србија и Бугарија, така и на сите балкански народи воопшто. Ние искрено можеме да ја поздравиме деветата голема држава, само во вид на Балканска федерација, на државите Бугарија, Србија, Македонија, Црна Гора, Грција и Албанија, или пак макар и од првите четири, со заеднички федеративни представништва, царински и железнички тарифи и можеби монетен систем и оружени сили. Во јавноста секојдневно продираа информации и за активноста на македонските национални дејци. Така, например, на 5. мај 1913-тата Славјанин најави дека македонецот Димитрија Павле Чуповски наскоро во Друштвото на правниците ќе го прочита рефератот «Неделивата и независна Македонија». На 12. мај истиот вестник извести дека Неделава излегува органот на македонската колонија «Македонски голос», македонски глас, па се даваат дури и насловите на некој статии, иако тој се појави дури во следниот месец. Но битката на македонците за зачувување на целоста на земјата беше непосредно поврзана со прашањето за македонската држава. Затоа Димитрија Чуповски на 29. март 1913-тата, во моментот кога излезе неговата карта на Македонија и кога заедно со брат му Наце Димов и со Георги Георгов ја напиша статијата токму под тој наслов, ја предаде во редакцијата на вестникот Славјанин. На 7. април вестникот најави: македонското прашање сега е едно од најострите на Балканот. Од вакво или онакво негово решение зависи на тамошната судбина на Јужнословенскиот сојуз. Затоа, редакцијата на вестникот Славјанин ги отвора своите колони за сестрано разјаснување на ова прашање, најавувајќи ја во следниот број статијата «Македонската држава». Статијата на Чуповски под таков наслов излезе на 21. април 1913-тата под неговиот псевдоним «Управда». На почетокот авторот вели: како и да гледам мнозинството на меморандумот што петербуршката колонија им го предаде на амбасадорите на големите држави за независност и неделивост на Македонија, не може да не се признае фактот дека мислата искажана во овој меморандум е мисла на целиот македонски народ. Објавувајќи ја сегашната војна, сојузниците му објавија на целиот свет дека ќе водат ослободителна војна, благодарејќи на што тие ги привлекоа на своја страна како организираните македонски чети, така и целиот македонски народ, кој во таа борба ги напрегна сите сили и поднесе поголеми загуби од која и да е од сојузничките држави. Сега пак, кога се изјаснија деталите од договорот помеѓу сојузничките држави, македонскиот народ не може да се помири со положбата што му ја готват
ослободителите. Кога беа под турско робство, тие може да си мечтаат за светлата иднина и угнетувањето. Им беше полесно. А нивното поделување меѓу сојузниците ги разбива овие надежи, бидејќи делот што ќе падне под која и да е држава, а да не зборуваме веќе из Албанија, без друго ќе биде тероризиран и присоединувајќи се кон нивната туѓа култура, ќе си ја загуби својата самобитност. А Македонија, меѓутоа, и од историско и од етнографско гледиште представува единствено тело и не може доброволно да го заврши своето многовековно постоење, согласувајќи се на раздробување. Чуповски наоѓа и валидни историски објаснувања за природното право на македонците за своја држава. Историски, вели тој, Македонија представува исто таков рамноправен член на балканските народи како и Бугарија, Србија и другите. Таа, како и тие народи, си имала и политичка независност, при што епохата на расцветот на македонскиот златен век била при царувањето на царот Самуил, тоест тогаш кога некои балкански држави уште не биле дури ни организирани. До самото појавување на турците, Македонија била одделена држава, макар повремено, незините водачи и да се наоѓале во вазална зависност од грците, србите, бугарите, како што и последниве од своја страна биле составен дел на македонското царство, на пример, во времето на цар Самуил, што се однесува пак за загубување на независноста на Македонија. Неа и бугарите и србите ја имаат завојувано, но не и во незината целост, туку делумно, ја владееле само во текот на неколку десетици години. Продорната мисла на Чуповски во градењето на македонското гледиште за историските состојби и процеси на Балканот посебно се запира и врз Македонија по ослободувањето на Бугарија. За него има големо значење континуираниот развиток на македонската ослободителна мисла и акција. По ослободителната војна од 1877 година до 78 година, вели тој, кога беше ослободена Бугарија, Македонија беше оставена на своите собствени сили. Во текот на 35 години македонскиот народ водеше непрекината крвава борба со турците за својата независност. Секоја година доаѓаше до ред востанија и стотици битки. Турците, сакајки да го задушат движењето, ја залеваа земјата со крв, палеа села, силуваа и измачуваа жени, но духот на живиот народ не може да се угасне и македонците не престануваа да се борат за својата слобода. Барајќи решение за да се смират апетитите на завојувачите и да се зачува целокупноста на Македонија, Чуповски укажува. Поделбата на Македонија, покрај енергичното спротиставување од самите македонци, несомнено ќе поведе кон меѓусебна крвава борба помеѓу сојузниците. Секој од нив ќе сака да ги владее и оние делови што бил присилен да им ги отстапи на своите соборци. Предвидувајќи ја црната перспектива на Балканот и на Европа, како и реалната опасност за својата земја, Димитрија Чуповски ја предлага солуцијата. Независноста на Македонија ќе биде буфер меѓу соперничките балкански држави. Таа ќе престане да биде она јаболко за раздор во борба за која не една држава си го урна своето некогашно величие. Оваа соперништва и денеска е доста силна. Панелинската идеја ја исклучува големо бугарската, а и едната и другата не ја признаваат големосрпската. Балканскиот полуостров е премногу малечок за да може на него мирно да коезистираат неколку големо државни идеи. Само федеративната држава, составена од сите балкански народи во која треба да влезе врз еднакви права и неделивата самостојна Македонија. Само таквата федерација може да им обезбеди мирна коегзистенција и прогрес на балканските народи. Ваква мисирковска историска анализа и национално-политичка синтеза на состојбите и перспективите на Македонија никогаш не се појави на Балканот. ВМРО на Александров и на Протодјеров во тоа време обединистички се бореше и мечтаеше за проширените граници на Бугарија. Тие станаа резко против платформата на Чуповски и на македонската колонија, против вековните стремежи на македонскиот народ. Оваа лавовска борба на ополномоштените македонци имаше широк одзив во јавноста. Особено внимание привлекоа двата меморандума на македонците од 1 март и од 7 јуни 1913-тата. По тој повод се искажаа и најугледните руски дневници.
не треба да се дозволи да се раскинуваат на делови несреќните македонци, кои што се загрозени со варварско истребување во меѓусебна војна, пишува Московското руско е слово и најавува дека на дневен ред ќе дојде проектот за создавање независна Македонија. Угледниот вестник Санкт-Петербургскија ведомости во врска со разгорениот спор помеѓу сојузниците за поделба на Македонија предлага и се надева. Македонија треба да добие автономија, како Албанија, и никој од сојузниците што меѓусебно се борат, грците, србите и бугарите, нема да добие ни педа земја во Македонија. И поголемиот дел од руската јавност и печатот стоеја ја зад целоста и независноста на Македонија. На бескрајните понеделнички и четврточни трпези во Петербург настапуваа испратени мисионери од Софија, како професорите Шишманов, Георгов, Милетич, генерал Груев и други, но и од Белград, како професорите Белич, Семиз, Табурно, генерал Генчич и други. Во долгите расправи се вклучуваа и угледни руски представници, но секогаш и насекаде беа активни и македонските представници – Чуповски, Димов, доктор Константинович, Везенков, Хаджијанов и другите. На 7 јуни 1913-тата македонската колонија во Санкт Петербург со подписите на ополномоштените Димитрија Чуповски, Георги Георгов, доктор Гаврил Константинович, Наце Димов и инженер Георгов објавија втор меморандум на македонците кон владите и јавноста на сојузните балкански држави. Исто така објавен не само во првиот број на списанието Македонски голос, Македонски глас, туку и во рускиот печат. Тој имаше широк одзив во меѓународната јавност. Во меморандумот енергично се повикуваат балканските држави и се бара. Поделбата на Македонија ќе создаде за нас нова зависност и робството под родниот брат не може да ни ја замени слободата. Во името на природното право, во името на историјата, во името на практичната целосообразност, ве молиме вас, браќа, да го имате предвид следново. Еден. Македонија е населена со еднородно словенско племе, што има своја историја, свој бит, своја државност во минатото, своји идеали, па затоа и право за самоопределување. 2. Македонија во своите етнографски, географски и културно-историски граници треба да биде самостојна држава со влада одговорна пред Народното собрание. 3. Македонската држава треба да представува одделна рамноправна единица во Балканскиот сојуз при заедничката царинска граница. 4. Во црковен однос необходно е да се обнови во Македонија древната Охридска автокефална црква, што ќе биде во канонска врска со другите православни цркви: грчката, руската, бугарската, српската, романската, сирската и арапската. 5. Заради подробна разработка на внатрешниот поредок на македонската држава треба под покровителство на големите држави во блиска иднина да биде свикано народно представништво, основачко национално собрание во градот Солун, избрано со општо гласање. Но на македонците им беше необходен собствен печатен орган, што ќе ја информира Русија и ќе продира и на Балканот и во Македонија. Најпосле Чуповски доби дозвола да го печати органот на македонската колонија во Петербург и на 9 јуни 1913 година излезе првиот број на списанието Македонски голос, Македонски глас, орган на приврзаниците на независна Македонија. Посебно значење во првиот број има научно фундираната статија на Димитрија Чуповски «Македонија и македонците. Културно-историски преглед на Македонија», со која авторот се представи не само како темелен познавач на историјата и културата на македонскиот народ, туку и со сестрана информираност и за современата состојба на Македонија и на Балканот. Карактеристично е што Чуповски има наполно исто мислење за македонското минато како и неговиот сомисленик и соборец Крсте Мисирков. Очевидно, членовите на македонското научно-литературно другарство во Петербург не само што добро го слушнале гласот на предходните генерации и на странските автори како Петар Драганов и Карл Хрон, туку вршеле и темелни проучувања на фактите од изворите во руските архиви и библиотеки и така успеале да изградат македонско научно гледиште за најсуштествените прашања што се однесуваат на македонскиот културно-национален идентитет. Кај Чуповски тоа е највидливо токму во оваа прва статија во првиот број на македонски голос, македонски глас.
Во статијата Чуповски ја излага македонската представа и за бугарското и за српското владеење во Македонија, но и за самостојниот државно-политички живот, па меѓу другото подсетува. Господството на Србите над Македонија не траело долго време и било чисто номинално, бидејќи дури и под силниот цар Душан 1331-та и 1355-та година, Македонија била под управа на својот посебен крал, Волкашин, 1356-та година до 1371-та, кој по смртта на Душан 1356-та година ја отворил вазалната зависност од Србија и станал самостоен владател. А син му, крале Марко, легендарниот јунак на Македонија, уште долго време ги зачувал автономните права на Македонија, дури и под турското господство. Интересни се и интерпретациите на долговековното османлиско владење во Македонија, заедно со непрестаната борба на македонците за собствено ослободување. Тој ја согледува централната геополитичка положба на Македонија во Турција, но и во станичките активности и улогата на големите држави. Сиве 35 години што поминаа од Берлинскиот конгрес па се до сегашнава војна представуваат крвава страница од непрекинатата гигантска борба на македонскиот народ за своето ослободување. Стотиците илјади жртви што ги принесе на олтарот на татковината го откупија правото на Македонија на слобода. Авторот го возвишува дејството на македонската револуционерна организација, која за само 5 години, од 1898-та до 1903-та, водела над 400 битки со турците и само за 10 години, до Илинденското востание, направила чудесно дело. Дотогаш неорганизираните елементи, проникнати само со дух на протест и востание, таа ги претвори во дисциплинирана силна војска, што беше во состојба да им даде отпор на насилниците. Највидните дејци на оваа организација беа Гоце Делчев и Дамјан Груев. Неслучајно нивните портрети, заедно со оној на Пулевски, најдоа место уште во првиот број на списанието. Чуповски зборува за разорната дејност на Врховниот Македонско-Одрински комитет во Софија, што се трудел да го преземе раководството на внатрешната организација. По востанието од 1895-та и ерменското клање, под притисок на Европа, султанот издал ираде за реформи, но тоа нималку не му помогна на христијанското население во Македонија. Чуповски го потенцира и учеството на македонските доброволци од емиграцијата во ослободителните борби на соседните народи, па укажува и на многобројните четини с Македонија во Балканската војна, особено истакнувајќи ја активноста на четите на војводата Сандански во реонот на Пирин планина, Мелник, Неврокоп и Драма, како и воопшто учеството на македонските четници и борци на македонскиот и одринскиот фронт против турските армии, па наведува. На тој начин македонците во однос на Бугарија, Србија, Грција и Црна Гора се појавија како сојузници во сегашната војна. Воопшто, во оваа војна учествуваа повеќе од 100.000 македонци, не заземајќи ја предвид помошта од целото население што ја укажува на сојузниците за своето ослободување. Правдата бара да се признае. Кога веќе македонците се бореа против турците за својата слобода под паролата Македонија на македонците и им помагаа во војната на другите сојузници, тогаш треба и во Балканскиот сојуз на државите интересите на Македонија да се признаат и без друго да го добијат своето задоволување во вид на автономија. И тој, како и Мисирков, го нагласува раното примање на христијанството и христијанската култура во Македонија, па додава. Христијанските општини овде ги основале првите следбеници на Христа и главно со дејноста на светите апостоли Павел, Андреј и на еден од 70 апостоли на Аристарх, што бил прв епископ на Солун. Чуповски се труди да ги собира сите моменти што го возвеличуваат името на Македонија, па затоа и со гордост заклучува дека Јустинијана Прима била всушност предходник на следната Охридска архиепископија. Но, вели авторот, сето значење на самостојната црква и целокупната словенска култура не можело да го постигне својот развој се додека не се појавила собствената словенска писменост. И обширно и во детали го опишува Кирило-Методиевскиот период со составувањето на азбуката и преводот на Евангелието и богослужбените книги на словено-македонски јазик и издегнувањето на Охрид како највиден центар на христијанско-националната култура на Македонија.
Авторот посебно го потенцира Самуиловото обновување на Охридската архиепископија, што во периодот од 995-та до 1767-та година успешно ја бранала од турскиот и од елинскиот притисок словено-македонската култура. Чуповски го согледува и процесот на борбата против елинизацијата на црковниот и образовниот живот во Македонија и напорите на македонците за обновување на Охридската архиепископија, но тоа довело до основање на Бугарската екзархија во 1872 година, кон која се приклучија, вели, и повеќето македонци, бидејќи на бугарите им беше дозволено по цела Македонија да основаат цркви и училишта, и македонците мораа да го избираат помалото од двете зла, макар и туѓата, но словенска црква. Така, вели тој, кон погубното влијание на грчката патриаршија се надоврза не помалку погубното влијание на екзархијата, која ги вложуваше сите усилби за побугарување на македонските словени. И кога македонскиот народ почнува да го трпи притисокот од овие две цркви, доаѓа, според Чуповски, и новата трета пропаганда во Македонија. Тука веќе и како сведок, авторот го опишува историскиот процес. Борбата на грците и бугарите за завладување на Македонија ја предизвика за борба и третата страна, србите, кои гледајќи дека никој не се застапува за Македонија, издействуваа од турците право да шират во земјата и своја пропаганда, создавајќи српски народ, таму каде што никогаш го немал. Во тоа време, белградскиот весник Политика на 8 март 1914-та објави едно бескрупулозно реагирање што наполно го одразува ставот на официјална Србија спрема македонските национални пројави и посебно спрема Димитрија Чуповски и неговиот македонски глас. Од пред два месеца Белград и цела Србија почнаа да ја преплавуваат со една драсканица што излегува во Петроград, па како повремено списание се растура по целиот Балкан. Тоа е некаков македонски глас, што представува вреќа со најгнасни клевети, најодвратни измислици и најнедотапавени лаги за Србија, особено за управата во Нова Србија. Бројот на македонски голос, што некни вечер стигна во Белград, го добија се разбира бесплатно, речи си сите белградски лебари, зарзавачи, кафеджи, дзидари и мнозина други што се родум од Нова Србија. Од Скопје сме известени дека и таму стигнуваат цели рпи од тој пасквилански лист. Српскиот дипломатски представник во Петроград списанието го нарекува едно обскурно весниче и на 8 март 1914-тата го информира председателот на Министерскиот совет и министер за надворешни работи на Србија Никола Пашич. Уште минатата година се собираа во Петроград сомнителни типови македонски, бугарски и албански со цел да организираат акција против Србија и да ги придобијат руските кругови за создавање автономна Македонија. Заради тоа тие покренаа овде на руски јазик своје неделно списание под наслов «Македонски глас». Потоа се обидоа да создадат еден добротворен руско-македонски комитет. За таа цел се изработени и статутите. На чело на сите македонци стои некој Чуповски. Поваквите српски интервенции и клевети, како и од бугарската и од грчката страна против Чуповски и печатениот орган, списанието на вистина пак беше стопирано и наредниот број 10 се појави дури на 13 август 1914-тата, по започнувањето на Првата светска војна, во која Русија и Србија се најдоа на истата војувачка страна. Излезените 11 броја на списанието потврдуваат дека редакцијата успеала да ја следи програмата што беше пријавена и одобрена. Се правеше и преглед на пишувањето на рускиот и странскиот печат, а се одбележуваа и новоизлезените публикации за Македонија. Сараевскиот атентат рапидно ја усложни ситуацијата. Во македонските средини се чувствуваше страв пред надвиснатиот нов воен пожар, но истовремено и искра надеж за пререшување на македонското прашање. Кога Австро-Унгарија и објави војна на Србија, Крсте Мисирков веднаш отиде од Кишинев во Одеса и ја собра македонската колонија во Јужна Русија за да се обмисли за една организација и усилена пропаганда во Русија за автономија на Македонија, тоест за создавање независна држава Македонија во која би влегле трите вилаети – Солунскиот, Битолскиот и Косовскиот. Собранието решило таа агитација да се води со устна и со писмена пропаганда,
заради што било заклучено да замине за Москва и Петроград еден од членовите на овдешната македонска колонија, за да ги осветли по прашањето руските раководни кругови. А кога и Русија влезе во војната на 6 август 1914-тата, во Одеса беше организирано големо општословенско собрание, на кое и представникот на македонците, Крсте Мисирков, одржа забележителен говор. Бидејќи на 14 август, рускиот император Николај II ги повика поляците да и се придружат на Русија во борба против германизмот, со веќавање дека по победата полскиот народ ќе биде обединет, дека ќе се прероди Полска, слободна во својата вера, во јазикот и во самоуправата, Крсте Мисирков го искористува ова ветување како повод и меѓу другото на собранието вели. Манифестот на Августейшиот, главно комад јушт, кон полскиот народ ветува ослободување и обединување на сиот полски народ во една држава. Меѓутоа, во словенскиот свет постои и втора Полска. Полска на Балканскиот полуостров, херојската, но несреќна, Македонија, разделена со Букурешкиот договор на три дела. Македонија, таа втора Полска, исто така има законско право на манифест за нејзино обединување и за воспоставување на царството на царот Самуил и на кралот Болгашин. Меѓутоа, сепак, таа се уште нема добиено никаков манифест за обединување на целата Македонија во една држава. Како резултат на таа победа, македонскиот народ очекува да зацари мир, правда и слобода во словенскиот свет, а исто така да бидат уништени творбите на непријателот на словенството, Берлинскиот и Букурешкиот договор. Како татковина на словенските апостоли Свети Кирил и Методи, на словенското писмо и на словенскиот литературен и црковен јазик, на целото православно словенство, имајќи ја најдревната словенска култура, како земја што ја одбрани својата национална словенска самобитност во текот на 1400 години, издржувајќи ја најупорната борба со исконските непријатели на словенството на Балканот, грците и турците, при што последниве 20 години во историјата на Македонија представуваа постојано и сеопшто востание на македонците против турците. Македонија со учеството во првата Балканска војна против турците и во борбата на Србија со Австро-Унгарија си ги заслужи истите оние ветувања и истата онаа награда како и раздробената на три дела Полска. Веднаш по овој собир во Одеса, како ополномоштеник од јужноруската македонска колонија, Крсте Петков Мисирков со предходен договор и со македонската колонија во Петроград тргнува да дејствува, како што пишува самиот, за реализирање на идеалот автономна и независна Македонија. Всушност, паралелно со јужноруската македонска колонија во Одеса и во Петроград биле направени слични чекори за дејствување за поповолно решение за Македонија по крајот на веќе започнатата војна. Кога стигнал Мисирков, се одржал состанок за разгледување на многу важно прашање, на кое присуствувале четворица представници на македонската колонија во Петроград. Основната задача била да се подготви текстот на еден меморандум до руската влада, кој на 14 август 1914-тата со подписот на представниците од двете македонски колонии, Димитрија Чуповски и Крсте Мисирков, му е предаден на началникот на Блискоисточниот оддел во Руското Министерство за надворешни работи, кнез Трубецкој. Во меморандумот обширно се образлага историјата и состојбата во Македонија, па се нагласува. Одвели треба да се докажува дека главни виновници за распарчувањето и ново поробување на Македонија не беше никој друг, туку бугарите и србите. Бугарија пред и во времето на војната од 1912 година не сакаше ни да чуе за автономија на Македонија. Таа се бореше за поволен за себе дележ на Македонија. Србија, од своја страна, се бореше за дележот, надевајќи се да ја искористи за своите интереси создадената положба. Но причината за нашите несреки треба да се бара исто така и во оние тешки услови во кои се наоѓаше нашата татковина во последните две децении, во епохата на нашите најинтензивни борби со турците и на најголемото изострување на српско-бугарскиот спор. Наполно поголтнати од борбата против турците и грците, ние не можеме со нужната енергија да им се спротиставиме на тенденциозните соопштенија и тврдења на србите и бугарите за Македонија. Ние не можеме своевремено да го убедуваме руското општество дека се што е необходно за создавање независност на нашата македонска држава се
има на лице. Меѓутоа, овие предлози беа само примени на знаење од Русија, но не и прифатени. Во тој момент за неа беа побитни односите со веќе завојуваните Србија и со сеуште неодредената ориентација на Бугарија, што во тоа време ја лицитираше својата наклонетост со влогот на Македонија. Во такви околности и со таков дух излегуваат и последните два броја на списанието Македонски глас. Македонската колонија го развева по петроградските улици новото македонско црвено знаме со амблемот на конјот Букефал на Александар Македонски и со надписот во сончевите зраци «Едина независима Македонија». А Димитрија Чуповски ја објави на македонски и својата песна «Крале Марко», во која прашува. До кога ќе спиеш? Ти сон не пробуди. До кога ќе чекаш? Времето да дојет и повикува, но радост е рана. У наши врагови македонец трпит, но не заборават. Љубов за слобода в срце му горит и готов е да удрит заветни свој час. Разбуди се, Марко. Од вековни сон и повикај в помош стојна самовила. Качи се на твоја коња шарца, нога и врцу си земи тешка топузина. Ти поведи народ за единство мило и душману кажи да е Марко жив. Во истиот број е објавен и апел до македонскиот народ, каде што посебно се потенцира завојувачкиот карактер на балканските војни и целта што не беше братска. Поради тоа, македонската колонија е уверена дека сегашната војна ќе ги исправи сите историски грешки на минатото, па документот завршува со повик. И ние, македонците, мора да го разбереме високото значење на сегашниот историски момент и да се согласиме дека сега пред нас, како најстаро словенско племе, од чии пазови излегоа словенските првоучители, светите Кирил и Методи, и првите зачетоци на нашата словенска култура, стои задачата. Не откажувајќи се од нашите посебни стремежи, сега да тргнеме кон целта, што му е обшта на целото словенство. При својот престој во Петроград, Крсте Мисирков оставил и две свои статии за објавување во списанието Македонски глас. Во втората статија, што беше објавена во последниот број на 20. ноември 1914-тата под псевдоним К. Пелски и со наслов «Борбата за автономија», Мисирков меѓу другото предупредува. Во нашиот век тешко е да се задржи заграбеното со сила против правото и правдата. Никаков српски, грчки, ни српско-грчки, романски, ни бугарско-турски сојуз нема да го осигури поробувањето на нашата татковина. Македонија ќе биде самостојна и единствена земја. Затоа гарантираме ние, македонците. Во бројот е објавено и писмото до издавачот редактор Димитрија Чуповски под наслов «Моето мислење за македонците» од познатиот руски славист и воен картограф генерал Ритих, кој уште во 1901 година имаше напишано дека македонците се самостојно племе што си има свој јазик, а сега, како завештание, изјави. Македонија, според нашето разбирање, треба да биде целокупна, неразделена, автономна, како суверено кнежество, што не треба да влегува во составот на која и да е држава, особено не во состав на Бугарија. По запирањето на списанието, македонската колонија во Петроград и македонците воопшто останаа без свој печатен гласник, без можности за пласирање на автентични мисли и чувства пред завојуваната Европа. Бидејќи надлежните руски власти не дозволуваа официјално признавање на македонската асоцијација, што би можела легитимно и легално да настапува од името на македонскиот народ, се направија обиди да се искористат постојните руски друштва како почва за македонска национална дејност. За таа цел беше искористено Друштвото за помош на почетниците литератори, артисти, уметници и научници во Петроград, кое меѓутоа, покрај некои одделни изданија, ги издаваше и периодичните публикации «Ежегодник» и «Славјане». На 1. март 1915-тата, Обштото собрание на Друштвото за подпредседател на Советот го избра кандидатот по богословија на Петроградската духовна академија Димитрија Чуповски. Наскоро, со активно учество на Димитрија Чуповски и брат му Наце Димов, ова друштво организира и посебен словенски лазарет во Петроград за ранетите војници од фронтот.
А кога и тоа друштво беше укинато, македонската колонија се обиде да го искористи членството во Друштвото за словенска заемност. Советот на ова друштво формира посебна комисија за подготовка на резолуција за македонското прашање, составена од представниците на русите, србите, бугарите и македонците. Во март 1915-тата ситуацијата на Источниот фронт се свртува во полза на Русија. Руските војски ја заземаат Галиција, а напредуваат и на Кавказскиот сектор. На Балканот се уште Бугарија тргува со завојуваните страни, иако тајно веќе е определена кон централните сили. Одново се отвора прашањето за судбината на Македонија, а Русија пак би била решавачки фактор. Токму во таков историски момент, на 15. април 1915-тата, братот на Димитрија Чуповски, Наце Димов, му поднесува на рускиот министер за надворешни работи Сазонов обширен меморандум под наслов «Македонија и нејзините очекувања од Русија». Меморандумот во своите 4 поднасловени нееднакви делови ја представува Македонија во духовен, национално-историски, економски и политички поглед и представува еден од најзначајните документи на македонците во периодот на Првата светска војна. По влегувањето на Бугарија на страната на централните сили и по окупацијата на Македонија, Димитрија Чуповски го направи последниот обид да отиде во родната земја и на местото да работи за незината на тамошна судбина, но стигнува само до романската граница. Во меѓувреме се разболува Наце Димов и на 15. јули 1916-тата умира во Петроградската болница. Уште истата 1916-та Димитрија му направил голем споменик на брата му на Болшеохтенските гробишта, речиси во центарот на Петроград, на кои и денеска зрачат крупно издлабените зборови. Македонски деец Наце Димитријевич Димов. Починат на 15. јули 1916 година, 40 години од раѓањето. Подолу, на масивниот пиедестал на гранитниот споменик со уште поголеми букви сведоштво. Живееше тој и се бореше за правото и слободата на македонскиот народ, а десно од него, одстрана допишува. Умре тој далеку од крајот роден, без да го види слободен. Со пресвртот на воената среќа на Балканот, Првата светска војна навлезе во деликатна фаза. Акциите што цели 15 години ги преземаше македонското научно-литературно другарство за Македонија не ги дадоа очекуваните резултати, зашто ја немаа поддршката од ниједна голема сила, а уште помалку од малите балкански соседи, ниту пак од македонската револуционерна организација. Во тие сложени меѓународни околности, во руската револуционизирана престолнина беше основан Македонски револуционерен комитет, начело со националниот лидер Димитрија Чуповски. На 18. јуни 1917-тата, во Петроградскиот обштествено-литературен социјал-демократски вестник на Максим Горки, «Новаја жизнь», беше објавена програмата на Македонскиот револуционерен комитет под наслов «Балканска федеративна демократска република» со троен подпис «Македонскиот револуционерен комитет», «Македонското другарство Кирил и Методија» и редакцијата на «Македонски голос». На истиот ден и дневниот вестник «Волја народа» уводно го објави сосем истиот програмски текст, само и со мотото «Балканот за балканските народи», полно самоопределување на секоја нација. Во тоа време и во окупираната Македонија се развиваат слични идеи. Пред свикувањето на Версајската мировна конференција во јули 1918-тата во Воден, што во тоа време беше под српска окупација, како реакција на Крвската декларација од 1917-тата, е подготвена Воденската декларација, што по основниот дух не е далечна на идеите на Македонскиот револуционерен комитет. Прво, никој не оспорува дека македонците, македонските словени, се југословенско племе, а тоа е чувство и мислење на сите македонци, без разлика. Второ, како југословенско племе, солидарни сме со сите југословенски стремежи и ја усвојуваме Крвската декларација од 1917 година. Сакаме и молиме Крвската декларација да се дополни со тоа што да ја опфати целата словенска Македонија и сите македонци. Трето, го усвојуваме единството со другите југословени врз база на демократско уредување со Карагеоргиевата династија на чело. Четврто, според тоа, сакаме и ние, македонците, да имаме свои представници во Југословенскиот одбор, па го молиме одборот да го прошири својот состав, примајки и представници
македонци надвор од границите на Србија, како што влегле во одборот и представници на други области што се надвор од границите на Србија. Веднаш по добивањето и проучувањето на телеграмата со текстот на декларацијата од Воден, српскиот ВД министер за надворешни работи доктор Гавриловиќ го повикал да дојде на крв идејниот автор, воденчанецот Григорије Хаџиташковиќ, за да му реферира и да му го објасни документот. Мисирковиот некогашен соученик во Србија и потоа издавач на весникот Автономна Македонија во Белград во 1905-тата, Хаџиташковиќ стигнал на крв и ја изложил и својата промеморија за начинот на решавање и статусот на Македонија во предвидуваната држава. По барање на министерот, на 19. септември тој поднел и втора верзија на промеморијата. Двата документа во многу погледи поблиско ја објаснуваат воденската декларација. Во промеморијата Хаџиташковиќ меѓу другото ја објаснува историјата на воденската декларација, нагласувајќи дека целта била македонскиот народ да се прогласи за едно југословенско племе, што како такво би влегло во рамките на југословенската држава. Се мислело декларацијата да биде потпишана од приврзаниците на оваа идеја, а еден представник од македонците да биде испратен во југословенскиот одбор и да се дополни крвската декларација во духот на овие сваќања. Со идејата за етнографијата на македонските Словени, политички македонците би биле потврсто поврзани со Србија, а тоа би било прифатено и од сојузниците и би било во духот на Вилсоновите 14 точки за светскиот мир. Самиот Хаџиташковиќ изјавил дека со ова прашање се занимава одамна, дека сега ја зафаќа оваа работа без договор со владата, но има причини да верува дека барем двајца-тројца членови на владата стојат на ова гледиште и дека самиот важел како некој идеолог за ова прашање меѓу македонската интелигенција. Тој разговарал и со своите пријатели сред македонската интелигенција и сите со кои што зборувал го одобриле неговото гледиште. Ако владата стои на тоа становиште, рекол Хаџиташковиќ, може да свика една конференција и на неја да дискутира. Зашто, кога се однесува за македонците, ова прашање има посебно значење, а тоа мора да биде точно прецизирано. Во еден таков историски момент, тој одново ја исфрла тезата за етнографијата на македонските Словени, што представува формула за југословенската Македонија во склопот на југословенската држава, односно за признавање на индивидуалноста на македонците и на Македонија во границите на југословенската држава. По барањето на министерот, Григорије Хаџиташковиќ направил краток извод од оваа промеморија, внесувајќи и известни нови моменти. Иако нагласува дека примената на оваа формула би зависела од политичкиот опортунитет, авторот инсистира сегашната дефанзивна да премине во офанзивна формула на српската политика, бидејќи не само бугарите, туку и грците имале веќе таква офанзивна политика, па затоа предлага. Оваа офанзивна формула ја опфаќа целата Македонија, и бугарската, и грчката, со соло на чело. Денеска сите, и сенегалските, и индиските војници од македонскиот фронт разбраа дека грчката Македонија всушност е словенска, југословенска Македонија. Иако сите не знаат дека таа била лулка на словенската раса, свест и прв расадник на словенската книжевност и култура, ваквата формула може да ги собере околу себе сите македонци, каде и да се наоѓаат и како и да биле определени. Исто така, Григорије Хаџиташковиќ предлага по можност да се испрати во сојузничките престолнини барем по еден интелигентен македонец, што би работел во југословенскиот одбор на соодветното место. Истото ова да се направи и во Берн и во Женева, наведувајќи и образложен список од 7 македонски интелектуалци како кандидати за тие места. Според тоа, и се предлага на српската влада една југословенска концепција за идната заедничка држава во која Македонија би била наполно индивидуализирана етнокултурна област во федеративна заедница, а македонците би биле признаени како посебна нација и култура паралелно и рамноправно со србите, хрватите и словенците. Меѓутоа, промеморијата, како и декларацијата од Воден, не само што не биле прифатени од Пашиќевата влада, туку тие не биле ни предмет за посебно разгледување на надлежните органи и тела. За Србија и натаму македонското прашање не постоеше и самите македонци беа Срби. Така Македонија се најде и пред Меѓународната мировна конференција во Версај во 1919-тата и поделбата беше историски запечатена.